Значи, оваа година општина Босилово одлучи крпењето на ударните дупки да го започнеме малку порано, бидејќи имавме јавен оглас на кој што се јави компанијата Изолација од Скопје. Овој тендер беше за крпење на ударни дупки на локалните патишта во општина Босилово, бидејќи овие патишта беа доста амортизирани и претставуваа реална закана за безбедноста на возачите, а со тоа и загрозување на нивните животи. Слободно можам да кажам дека фокусот ќе го дадеме претежно на оние патишта кои што поврзуваат две населени места, меѓутоа и улиците кои што се внатре во населените места нема да бидат изоставени и тие ќе бидат санирани, односно закрпени. Започнавме од населеното место Робово. Овој пат порано беше со регионален карактер, меѓутоа со отварањето на патот Свидовица Старо Коњарево, овој патен правец го изгуби рангот на регионален и остана локален, односно наша надлежност. Работите започнаа од таму, денеска се селиме во населеното место Моноспитово, па потоа одиме Бориево, Радово, Сарај, Гечерлија, Турново и во сите населени места каде што има потреба од санација на ударни дупки, бидејќи, слободно можам да кажам, се работи професионално, односно прво има една специјална машина што служи за гребање на асфалтот, вирген, па се издувуваат со компресор, се промачкуваат со емулзија, на крајот се полнат со асфалт со прописна дебелина и се валираат со ваљак, така да мислам дека повеќе на тие места кај што се санирани нема да се отвараат нови дупки, за да може возачите да се чувствуваат безбедно. Исто така, во план е на носење на програмата за улици и патишта, и тука ќе предвидиме уште една таква позиција. И оваа година, значи, планираме негде да потрошиме минимум 100 тони асфалт за оваа намена.